Почитувани сограѓани, и во време на глобална економска и здравствена криза, локалната самоуправа на Битола, предводена од СДСМ, реализира сериозни инвестиции во инфраструктурни проекти. Проекти што обезбедуваат подобар, поквалитетен и побезбеден живот за граѓаните. На прагот на новата година, во функција е ставена улицата Партизанска, исклучително значајна сообраќајна артерија за жителите на Нова Битола. На оваа делница, со должина од 730 метри, завршено е асфалтирањето, откако претходно комплетно беше променета водоводната и канализационата мрежа, а се изврши промена и на водоводните и канализационите приклучоци. На улица Партизанска се работи на поставување на тротоар и нова патека, а екипите на јавните претпријатија вршат порамнување и отстранување на градежниот шут. Општина Битола за реконструкција на овој дел од Партизанска од сопствениот буџет инвестираше скоро 22 милиони денари или околу 356.000 евра за промената на водоводните и канализационите приклучоци, како и за новиот коловоз и тротоарско уредување. Преку владата пак, односно Министерството за транспорт и врски, за промена на водоводна и канализациона мрежа беа обезбедени околу 225.000 евра. И во годината пред нас предвидени се голем број на реконструктивни зафати на улици низ целиот град. Продолжуваме да градиме плански и да инвестираме за подобро утре на сите битолчани.